За месец дена, жителите на Видовиште ќе добијат мостови, а на Мородвис канализација. Општина Зрновци преку Швајцарската агенција за развој и соработка обезбеди средства за реализација на два клучни проекти за жителите на овие населени места. Изградбата на мостовите на Видовишка река веќе е во тек и проблемите на околу 500 жители ќе бидат минато. Околу самите мостови се уредува и дел од речното корито, така да, значи, ќе имаме слободен проток на целата онаа количина на вода која што знае во моменти да дое во огромни количини. И мислам дека навистина на граѓаните во Видовиште им обезведуваме безбедно и непречено поминување преку самата река. Паралелно со изградбата на двата моста, во село Мородвис се гради систем за фекална канализација во должина од 4 километри, нешто што подитно мораше да почне да се прави. Имаме постојано потреба, значи, од одведување на отпадните води. Навистина се наметна потреба од изградба на фекална канализација, иако засега, значи, граѓаните има свои септички јами, меѓутоа, значи, многу попрактично ќе ни дојде со изградбата на фекална канализација. И еве, за среќа, значи, успеавме да најдеме средства. Ова значи крај на проблемите на околу 130 домаќинства во Мородвис. Најголемиот дел од населеното место ќе биде комплетно опфатен, и тоа се работи и за десетина, значи, индивидуални објекти кои што нема да може да бидат опфатени со фекалната канализација, со оглед на тоа што тие се наоѓаат на таква конфигурација на земјиште која не е изводливо да може да биде спроведена во самиот систем на канализацијата. Сите активности се очекува да завршат за месец до два. Во меѓувреме, Општина Зрновци ќе работи на обезбедување средства за изградба на пречистителна станица.